Локалните власти никако да го почувствуваат респектот кој што го креираат во јавноста. Можеби тоа лично не го осетиле, па затоа имаат впечаток дека освен за опкружувањето, во реалниот свет на политиката за државата, тие имаат само символична и декоративна улога. Преголемо значење ми дадете и важност кога ја да сум градоначалник на република, знаеш. Не знам дали ги знаеш ингеренциите на градоначалникот и на советникот. Не те шиша никој, брат. Но не е така. Само што семоќната градоначалничка на Неготино објавила фотографии како качена на покрив, прави увид на неговата реконструкција. Тие вознемирени од нејзиниот алпинистички потфат и загрижени за нејзиното здравје и сигурност, веднаш презеле превентивни мерки. Иако градоначалничката не е овде, од наше име, еден мал подарок, ќе оставам кај координаторот на советничка група да ја проследи до градоначалникот. Градоначалникот му е потребен на граѓаните, градоначалникот му е потребен на нас, советниците, ние се грижиме за нејзината безбедност. И не само тоа, туку свесни за сериозноста на моментот, советниците се интересираат за иднината на општината во несакан случај на дејство на силите на гравитацијата. Но тоа изгледа е врвна енигма, за чиј одговор сепак е потребна државничка мудрост. Би сакал да прашам дали има заменик градоначалник и кој е, ако има, во случај на ваше отсуство, кој ја врши таа функција? Благодарам. Градоначалничка, повели. По основ на ова прашање ќе добиете писмен одговор во рок од 8 дена. Можеби се работи за строго доверлива тајна, можеби за желба моќта да си остане сконцентрирана, оти локалните шефови по природа се патолошки суетни. Па ако некој само се дрзне да им префрли дека во нивниот двор нешто не чини, тие веднаш, во маалски стил, со прст покажуваат кон комшиите. Имавме прилика се на некој настан да одиме, да направам споредба со, иако еве се може ќе ме свати дека е политицизам ова, не знам како да го наречам, со Струмица. Е, повеќе земја нема кај нас во Кривогаштани онаму отколку во Струмица што има по улици. И Прилеп не бил чист. Оние пак што малку попрошетале, го користат чаламот за споредба, ама не со толку ниско ниво. Па за да ги оправдаат сопствените пехови, онака у пролазу, само ги информираат сограѓаните дека нивните маки и соништа се всушност идентични со оние на жителите на Тексас. Видете, во Соединети Американски Држави, во Хјустон, 8 милиони, нема фекална канализација секаде, а не во Куманово. И на крајот, можеби не е сѐ толку црно, ако Куманово за утеха го има Хјустон, какви трауми и комплекси има пусти Пекинг. Па и ние не сме така мали и небитни. Кога Република Кина, Народна Република Кина, ни има нас 20 пати потцетување, брат, замисли. Некои држави може да имаат и да градат влијание, ама Кавадарци покажува карактер. Малата Кина може да почека. На големите општини не им се брза.